Ги допираше камењата од старите темели и бараше извори на енергија, поврзувајќи се со минатото на местото. Јасновитката Галина од Русија дојде во Струмица за да открие нови вистини за животот на Баба Ванѓа, еден од најголемите пророци на Балканот. Заедно со екипата на ТВ3 од Москва, снимаа Тиграно документарен филм кој треба да ја претстави Баба Ванѓа во сосема поинакво светло и да се прикажат досега непознати аспекти за нејзиното пророштво. Важен дел во целиот проект ќе има токму оваа жена, за која во Русија се верува дека има надприродни моќи. Галина, она один из сильнейших экстрасенсов в России. И мы... Галина е позната јасновитка. Таа победи на реално шоу за јасновици кое го прикажуваше токму нашата телевизија ТВ3. Бидејќи ние се занимаваме со мистика, ја замоливме да соработува на овој проект и таа прифати. Галина може да открие непознати факти од минатото, историјата, ги пречувствува луѓето, зборува со мртви души. Сметаме дека може да каже нешта кои досега не ги открил ниту еден новинар. Од куќата во Струмица каде е родена, преку Ново Село каде што кратко престојувала, па до Петрич, се снимаше на сите локации каде живеела Ванѓа. Оваа не е прва телевизија која снимала филм за Баба Ванѓа. Русите се фасцинирани од нејзините пророштва, бидејќи сите досега се исполниле. Димитри вели дека додека била жива, никој не им придавал голема важност. Токму затоа сега на некој начин ја исправаат таа неправда. Ванга вообще, в принципе, для россиян... Точно е дека Ванѓа е доста позната во Русија, бидејќи се што има предвидено се остварило. Не се сеќаваме дека некој досега предвидел тек на настани толку години однапред. Земете ја, на пример, нуклеарната подморница Курск во Русија. Таа го предвиде нејзиното потонување. Ова е фасцинантно. Нашиот интерес за оваа необична жена е сосема оправдан. Овој играно документарен филм ќе опфати и многу личности кои биле поврзани со Баба Ванѓа. Пријатели, роднини, соседи. Ќе сведочат за животот и моќите на жената која тврдеше дека не постои смртта, туку човековата душа опстанува и после распаѓањето на телото, еволуирајќи на повисоко ниво.